Сабајлево накај 10 сат бев киднапирана од страна на Драгана Левенска, која со сила ме донесе во ова прекрасно место, Аудиокултура, и ми даде некакви писма кои што треба да ги отворам и на некои прашања треба да одговорам. Се шегувам, супер местенце, драго ми е што сум тука, се чувствувам многу комотно и убаво. Да не одземам многу време, ова би требало да биде кратко и јасно. Да видиме што треба да кажам. Што би сакале да промените кај себе? Би сакала да сум помалку нервозна. Би сакала некогаш да си го задржам јазикот меѓу заби и да не бидам толку избувлива, евентуално. Тоа, да. Немам талент за. Немам талент за кречење. Не знам. Не знам да кречам. Свој најголем успех. Па, сакам да размислувам на тоа дека сѐ ново што ми се случува во животот ми е нов успех. Така, тоа ми е некоја позитивна работа која ме крева. Секоја претстава, секое случување, секое запознавање на нов човек, секое запознавање на човек што го знам од претходно, во вистинско лице, и тоа е успех. Имате ли во вас некоја лудост без која не можете? Е, сега, имам многу лудости. Имам една лудост да се глупирам пред моите деца во драмското студио. И тоа без срам, без перде, и лудуваме сите заедно и се смееме многу. Ете, тоа ми е една лудост што си ја сакам. Да се забавувам со деца. Идол на вашето детство? О, па, многу бев заглавена на Витни Хјустон долго време. Да, Витни Хјустон ми беше така идол. Потоа имав и многу други, но најчесто тоа биле идоли луѓе кои што ги познавам. Не знам, на пример, мајка ми, пријатели и така. Дали постои некој кој ги знае сите ваши тајни? Се надевам дека не постои. Не, не постои. Се разбира, и подобро да не ги знае сите мои тајни. Има некои тајни што човек сака и да си ги заборави. Што ви недостига? Слобода. Многу ми недостига слободата. Ми недостига да се движам спокојно по улица, без рестрикции, да играм во театар. Тоа. И море, море. Многу ми фали вода, голема морска површина. Спокоен сум кога... Спокојна сум кога сите околу мене се добри, здрави, кога не се грижам за тоа дали е некој во добро здравје или не, кога се сите околу мене блиски што ги сакам. И отприлика тоа. Да. Тоа е тоа. Прашања веќе нема. Би сакала да се заблагодарам на Логона за овие два прекрасни продукти кои што допрва ќе ги пробам, а верувам дека се добри. И тоа е тоа. Тоа бев јас. Фала што гледавте.